Пејач нема, ако имаш некоја мака да се побараш, нема. Еднаш бев, леко ме разбери. Бев еднаш на гатачка. И ми вели: „Маре, гледам тука патој, пари, ова, она. Дупни си желба на кафе, на дланка.“ И ми вели на крајот: „Сега,“ ми вели, „Маре, кога ќе си одиш дома, те чека кавга.“ „Како бре?“ реков. „Е, така,“ ми вели, „тука гледам голема кавга, дури тепачка.“ „Јарно,“ реков, ми зеде 300 денари. Си одам дома, си одам и од чикма ко наслушвам, вака, нема. Глас не се слуша, која кавга? Отворам вратата, влегувам дома. Го гледам Митре мој распашан вака, со телекомандеро фудбал гледа. Ленин во детската на компјутер, а свекрвата тогаш жива беше, Бог да ј душа прости, златна жена беше. Си мие, си реди некои пањци таму. Ај, реков, мајката, ова ме заеба мене, бе. И ни пет, ни шест луѓе. Влегов кујна, кој влепив еден шамар на свекрвата. Ами така оти да ми пропадна 300 денари.